По повод Светскиот ден на екологија, јавното претпријатие Чистота и зеленило организираше акција за пошумување на спомен Костурница. Вработени од претпријатието во соработка со општинската администрација и советниците засадија 200 садници. Со ова го означија и почетокот на акциите кои што ќе следат во наредниот период со цел позелено и почисто Куманово. Денеска ќе бидат насадени 200 дрвја, 50 зимзелени дрвца, 50 листопадни дрвја и 100 дрвја од видот бел бор. Се надеваме дека граѓаните ќе се воздржат од девијантни појави и уништување на истите, туку спротивно тоа ќе се грижат, ќе ги наводнуваат и да успееме да ги сочуваме овие дрвја, бидејќи со сочувување на овие дрвја во наредниот период на тој начин ќе се справуваме и со загадениот воздух, чиста животна средина. И тука нема да застанеме, како што најавив, ќе продолжиме и во наредниот период на повеќе локации. Паралелно со оваа акција, денеска во соработка со јавното претпријатие Чистота и зеленило, повеќе училишта вршеа акции за пошумување на територијата на општина Куманово.